Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани, добар ден и добре дојдовте во јубилејното 100-то издание на емисијата Македонски глас на Македонското радио. Некогаш поуспешна, некогаш помалку успешна, но се надевам дека го задржува вашето внимание. Јас сум Небојша Карапеовски и еве што ќе чуете во следните 70 на минути. Не се става светило под оклоп, туку на светилник за да им свети на сите. Митрополитот Тимотеј се поклони на гробот на Свети Кирил. Владата ќе ја укаже на општина Тетово да се прекине со работа на изградба на стадионот. Конститутивна седница на Македонското собрание е закажана за вторник. За скоро се очекува да биде објавен договорот за новата влада. Европските стандарди треба да се почитуваат и од земјите внатре и од оние надвор. Силјановска Давкова од италијанскиот колега побара гаранции за европската иднина на Македонија. Синдикатот за здравство со поддршка на вработените во болницата во Лешок да опстои установата како самостоен правен субјект. Отворено 43-тото издание на Мал Битолски Монмартр и 42-та светска детска ликовна изложба. Македонија. Македонија. Ние им се обраќаме со љубов и почит, но што треба уште да направиме? Денеска ги слушнавме зборовите на Исуса дека не се пали светло за да се остави под поклоп, туку се става на светилник за да им свети на сите в куќи. И Бог не го запалил светилникот што го врачил преку светите браќа Кирил и Методи за да го покриеме, туку за да го осветлува нашиот живот и да ни биде светлина за спасение. Ќе го оставиме ли ние тој светилник под поклопец? Ќе го направиме ли ние неполезен за нас? Нема ли да го земеме светилникот што Светата Црква на секој еден ни го дава како Божјо благословение, за да го поставиме на лично и високо место во нашиот живот, порача митрополитот Дебарско-Кичевски Тимотеј на молебенот на гробот на Свети Кирил во базиликата Свети Климент во Рим. Како што јавува известувачот на Македонската информативна агенција МИА на молебенот кој го предводеа митрополитот Тимотеј и митрополитот Европски Пимен, присуствуваше и претседателката Гордана Силјановска Давкова, која ја предводи државно-црковната делегација во Рим во рамки на одбележувањето на денот на се словенските просветители, светите браќа Кирил и Методи. Претседателката и делегацијата, како и присутните, се поклонија пред гробот на Свети Кирил. Таква нова звезда и таков нов светилник за сите словенски народи се браќата Свети Кирил и Методи. Двата рамноапостоли светители се најголемите благодети за нашиот народ, бидејќи тие се светлина која им дава зрак на луѓето за да го видат неопфатливото Божјо небо. Тие се Божји угодници и покровители на нашиот народ и се светилници кои ни се дадени од Божјата рака за да ги осветлуваат сите патишта во нашиот живот, рече митрополитот Тимотеј. Овие светилници, продолжи тој, биле благослов за нашиот народ уште пред многу векови. Светлината на Свети Кирило Методиевото дело никогаш не згаснувало во животот на македонскиот народ, во животот на нашите свети манастири и во нашите скромни храмови. Ова дело продолжувало да свети за да биде надеж и верба во подобри времиња и црковно-национална слобода за време на долгите страдања и робски периоди. Ние го почитуваме делото на светите браќа Кирил и Методи и им го признаваме извонредното значење за ширење на христијанската култура и за просветената христијанизација. Нивното дело е почитувано со благодарност и со изобразување на нивните свети ликови по нашите цркви и манастири,
а на денот на нивниот спомен, но и секојдневно ние им се обраќаме со љубов и почит, истакна Тимотеј. Светилникот на Свети Кирил и Методи, односно служењето, посочи тој, треба да ги осветлува сите ходници на нашиот живот по кои влегуваме и излегуваме. Да не бидеме невнимателни кон христијанското звање, кое секогаш оживува кога врз него ќе падне светлината од големата ламда на свето Кирило Методиевското дело, рече Тимотеј, нагласувајќи дека само така ќе оддадеме слава и чест и молитвен поклон на светите всесловенски учители, тие сјајни звезди на небесниот свод над нашиот народ. И само така правилно ќе ги внесеме во верскиот живот неугасливите светилници што се запалени од божествената светлина, за да бидат светилници на нашата лична, семејна и општествена судба. Светите браќа Кирил и Методи, за да бидат покровители на напредокот на нашиот народ, на нашата словенска просвета и култура, за нашата православна црква и за нашата држава. Тие да бидат застапени пред Бога за едномислие меѓу словените и за мир во целиот свет, онака како и што ги молиме во нивниот тропар. По молебенот, претседателката и делегацијата во базиликата Санта Марија Маджоре положија венец на спомен плочата на македонски јазик во чест на делото на светите браќа Кирил и Методи. No
налей од руиното вино. Маркетинг. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586 731 3367 или пак посетете ги на 50551 Вен Дайк во Shelby Township. Семејствата на Вуџек и Калкатера им служат на народот на Детройт веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Shelby Township пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586 826 8550 или пак во канцелариите на Shelby Township на 586 677 4000. Маркетинг. Владата на Република Македонија по побараното мислење од Уставниот суд го разгледа случајот со користењето и случувањето околу новиот стадион во Тетово и донесе неколку заклучоци. Владата во разгледувањето ја имаше в предвид иницијативата до Уставниот суд за оценување на уставноста и законитоста на постапките поврзани со стадионот, а каде е посочено дека новиот фудбалски стадион со владина одлука од 2015 година е даден на трајно користење без надомест на општина Тетово. Општината, како што е наведено, без законски основ го дала стадионот на трајно користење на јавното предпријатие Тетово Транспорт. Дури градоначалникот на општина Тетово и јавното предпријатие Тетово Транспорт на јавен настан промовирале проект за рушење и изградба на нов градски стадион. Владата при носењето на заклучоците на седницата ги зела в предвид и одредбите од Законот за користење и располагање со стварите во државна собственост и со стварите во општинска собственост, според кои што надлежност да дава на трајно користење и да утврдува престанок на користичко право има само владата на Република Македонија. Заклучено е Генералниот секретаријат на владата да подготви комплетна информација во врска со статусот на објектот нов фудбалски стадион во Тетово. Во меѓувреме да се испрати укажување до општина Тетово да се прекине со работите на теренот, додека нема правна разврска на случајот. Исто така владата одлучи да се обрати со препорака до Уставниот суд да ја земе предвид итноста на овој случај и да се произнесе во врска со поднесената иницијатива за оценување на уставноста и законитоста на постапувањето во него. Владата заклучи и да се разгледаат правни основи, односно кривичен закон, за покренување соодветна пријава до надлежните органи во врска со овој случај. Од друга страна пак, градоначалникот на Тетово Билјал Касами по најавата на владата дека ќе се бара стопирање на работите на стадионот со порака до Демократската унија за интеграција. Али, Артан и Талат, стадионот ќе се гради. По 8 години пустош врз Тетово, владата во заминување продолжува да нанесува штета на Тетово и граѓаните. Овој пат носејќи одлука за стопирање на работите на стадионот на град Тетово. Уште еднаш докажавте кој сте, докажавте дека само зло и направивте на оваа држава. Вашите денови се избројани, со вакви одлуки не спречувате да работиме за нашите граѓани. Стадионот ќе се гради и покрај тоа што не ви се допаѓа. Доаѓа влада која ќе работи. Тетово и сите градови во државата ќе се градат и развиваат како што заслужуваат. Режимот си оди,
напиша Касами на Facebook. Наскоро би можело да биде објавено дека е постигнат конечен договор за влада, а преговорите се во тек. Медиумите веќе објавуваат неофицијални информации за поделба на ресорите и за можниот нов председател на собранието. За вторник 28 мај е закажана конститутивна седница на новиот парламентарен состав, каде најмногу пратеници ќе има коалицијата Твоја Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, 58, коалицијата за европска иднина, предводена од СДСМ, 18, коалицијата Европски фронт, предводена од ДУИ, ќе има исто така 18 пратеници, коалицијата Влен 14, а Левица и Знам по 6 пратеници. Тимчо Муцунски, кој е дел од работната група на ВМРО ДПМН за преговори за новата влада, изјави дека партијата е близко до конечен договор со коалицијата Вреди, без да посочува детали. Местото на ДУИ е во опозиција, тоа што го ветивме, ќе го реализираме.
Блиску сме со договор со вреди, не можам да кажувам детали, но известно е дека сме блиску до конечен договор, вели Муцунски. Околу бројот на пратеници во собранието, Муцунски вели дека е известно дека ќе имаат повеќе од 70 пратеници и дека постои можност владината коалиција да има и 80 пратеници, но оти во следниве денови ќе се види како ќе изгледа тоа. Според него можно е да се постигне и се работи на тоа да се има двотретинско мнозинство за клучни теми. Со вреди, евентуално и со знам, има двотретинско мнозинство. Целта е да се изврши промена на законот за организација и работење на органите на државната управа пред да се формира новата влада. Тоа беше едно од нашите ветувања, бидејќи со тоа ќе правиме модернизација на владата, а со тоа и искоренување на огромен број непотребни институции кои не покажале ефикасност и затоа мислам ќе постигнеме голем консензус, изјавил Муцунски. Според него, ВМРО-ДПМН е партија која нудела решенија кои треба да го направат процесот на интеграција во Европската Унија предвидлив, напоменувајќи дека треба да постои и некоја сигурност. Остануваме и на ставот со одложена примена и дека Бугарија треба да ги применува пресудите од судот од Страсбур. Остануваме на позициите и со поддршка од стратешките партнери и нашиот сосед Бугарија, мислам дека ќе може да се дојде до реализација на нашата идеја, вели Муцунски. Во врска со преспанскиот договор, вели дека секоја страна треба да ги почитува обврските и оти обврска има и Грција. Тоа што ние сме го кажале дека на ВМРО-ДПМН не му се допаѓа договорот од Преспа, дека е погрешен, понижувачки останува, но истовремено не можеме да бегаме од уставната и правна реалност која тој има создадено во нашата држава. Конститутивната седница на собранието е закажана за вторник, 28 мај. Со конститутивната седница до изборот на новиот председател на собранието, согласно новиот деловник на работа, ќе председава највозрасниот пратеник, а во ново избраниот состав тоа е пратеничката Мерита Колчи Коджаджику. Конститутивната седница, според новиот деловник, трае најмногу 3 дена, а собранието е конституирано со избор на собраниски председател. Na
Самостојниот синдикат за здравство, фармација и социјална заштита на Република Македонија дава целосна и безрезервна поддршка на синдикалната организација при јавната здравствена установа специјализирана болница за белодробни заболувања и туберкулоза во Лешок во нивните барања да се преиспита идејата или одлуката за припојување кон јавната здравствена установа Клиничка болница Тетово. Станува збор за специјализирана установа која постои како посебен правен субјект повеќе од 46 години. Доколку има некаков проблем, бараме да биде решен и надминат во рамки на оваа јавна здравствена установа, без оглед дали станува збор за некакви персонални решенија, недостиг на одредени профили на вработени и слично. Од овие причини, како Гранков синдикат ги поддржуваме барањата на синдикалната организација со надеж и верување дека нема да дојде во прашање било каква статусна промена на оваа специјализирана здравствена установа која сосема самостојно со години успешно функционира во рамките на македонскиот здравствен систем, соопштуваат од синдикатот. Минатата недела, вработените од специјализираната болница за белодробни заболувања и туберкулоза Лешок изразија јавно несогласување со ставот на министерот за здравство Илир Демири во Тетово дека нивната установа треба да се спои кон Клиничката болница во Тетово. Како те млада залюби и по тебе памет изгуби. Откако те млада залюби и по тебе памет изгуби. Стига мојата младост, кажи ми ти, и на сите зборој верувај ми. Нели ти стига мојата младост, кажи ми ти, и на сите зборој верувај ми. Што има се ти подари, сета младост си ја изгуби. Се што има се ти подари, сета младост си ја изгуби. Стига мојата младост, кажи ми ти, и на сите зборој верувај ми. Нели ти стига мојата младост, кажи ми ти, и на сите зборој
milува, кој те гали, кој те успива. Кажи, кој те милува, кој те гали, кој те успива. Нели ти стига мојата младост, кажи ми ти, и на сите зборови верувај ми. Нели ти стига мојата младост, кажи ми ти, и на сите зборови верувај ми. Председателката на Република Македонија Гордана Силјановска-Давкова во рамки на посетата на Република Италија оствари средба со италијанскиот председател Серџио Матарела. На средбата председателката изрази задоволство што незината прва посета на земја членка на Европската Унија и НАТО е на Италија, што представува потврда за пријателските односи меѓу двете земји и истакна дека ќе се залага за натамошно унапредување на политичкиот диалог и интензивирање на севкупните билатерални односи на Македонската и Италијанската република. Побарав од италијанскиот председател и од Италија на нашиот натамошен пат да помогнат околу давање гаранции за нашата европска политичка иднина, на што тој одговори дека е спремен да застане зад нас, се разбира во барањето на решенија со соседите, рече председателката Силјановска-Давкова, нагласувајќи дека италијанскиот председател изразил длабоко разбирање за направените жртви во процесот на евроинтеграциите. Постигнавме согласност или се согласивме дека европските стандарди треба да се почитуваат од сите и оние однадвор, како нас и оние однатре, истакна председателката Силјановска-Давкова по средбата со италијанскиот председател Матарела. Председателката Силјановска во изјава за медиумите ја оцени средбата како плодна и конструктивна, на која председателот Матарела ја потврдил заложбата на Италија да го поддржува регионот и да не поддржува во секој поглед, не само во евроинтеграциите, туку и во економијата, образованието, културата, одбраната, како и италијанското и нашето членство во меѓународните организации. Председателката Силјановска-Давкова представува и ја предводи државно-црковната делегација во посета на Италијанската република и Светиот престол по повод манифестацијата Македонија во чест на Свети Кирил.
pazar, konja sudom kupilo. Tuk sum bilo nad pazar, konja sudom kupilo. Majke odmenica, tatko saka promenica, majke odmenica. Во село Ореовец Прилепско се наоѓа црквата Свети Димитрија, која е гробишен храм изграден во 1874 година. Црквата претрпе огромни штети по вршењето на минирање од страна на американско-турскиот конзорциум Бехтел и Енка, реагира Левица преку соопштение. Штетата е настаната по минирањето во непосредна близина од страна на преплатениот од народни пари конзорциум, што предизвикало земјотреси чија последица се одразила и на овој објект. Во црквата има фрески постари од 150 години, дел од нив изработени на дрво и кожа, кои освен што се огромно значење за местното население, туку тие представуваат и богато културно наследство за овој крај. Од потресите оштетени се и пукнати ѕидовите на црквата, иако се продолжи со минирање, голема е веројатноста да настанат штети од поголеми размери, што не ја исклучува можноста да се случи и нејзино целосно рушење. Покрај штетата на црквата од минирањето, загрозени се извори на вода, од кои и денес се снабдува Прилеп со вода. Оштетени се куќи во селото Ореовец, се крева прашина поради која струењето на воздухот и релефот на теренот целосно паѓа во Прилеп и прилепските села и се уништуваат ендемични видови на животни. Прилепчани десетина дена прават протестна блокада на патот кон селото Ореовец и не дозволуваат машини и работници да продолжат со минирање и ископување, наведено е во соопштението.
Маркетинг. Максис Дели е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Максис Дели е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Максис Дели можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така, Максис Дели ги продава своите приватни заштитни знаци Максис Meats, Градина и Сонце. Максис Дели се наоѓа на 4160 15-та милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Максис Дели. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Маркетинг. Ai, que urușițe
Во старата битолска чаршија беше отворено 43-тото издание на светската детска ликовна колонија Мал битолски Монмартр и 42-то издание на светската детска ликовна изложба по конкурс Битола. На овогодинешниот конкурс пристигнаа над 50.000 детски творби од над 800 приватни и јавни училишта од над 81 земја во светот. На колонијата преку своји делегации беа поканети 24 земји, а присутни беа делегациите на Албанија, Турција, Хонг Конг, Кина, Србија, Бугарија, Грција, Израел, Полска, Малезија, Индија, Португалија, Словачка, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Франција, Чешка и Романија. Оваа година фокусот е ставен на работата и делото на Коста Хаджиантоновски, основачот на малиот битолски Монмартр и ликовното студио Свети Кирил и Методи. На отворањето своје обраќање имаше градоначалникот на општина Битола Тони Коњановски, кој им се заблагодари на младите ликовни амбасадори кои низ уметноста ја промовираат Битола во светски рамки. Најдобриот начин да се представи убавината на еден град, ентузијазмот, креативноста на младите луѓе и трудолюбивоста на нивните наставници и професори е токму преку создавањето можности за активно творештво кое низ годините ќе расне и ќе се надоградува. Една ваква успешна приказна, создадена пред 56 години, исполнета со многу љубов и знаење, е токму детското ликовно студио Свети Кирил и Методи, креирано од незаборавниот Коста Хаджиантоновски, чие дело ќе остане вечен спомен за нашиот град, но и реалност за понатамошната светска промоција на Битола. Развивајќи ја својата визија, Хаджиантоновски ја оснива и ликовната колонија Мал битолски Монмартр, која на отворањето на 43-тото издание на светската детска ликовна колонија преку своји делегации има представници од над 20 земји. Годинава во чест на иницијаторот и основачот на ова наше ликовно богатство, почитуваниот Коста Хаджиантоновски, се воведуваат и посебни награди и признанија кои продолжуваат да ја промовираат Битола, но и да го слават големото наследство создадено од еден од најпознатите македонски ликовни педагози. Им благодарам на луѓето кои со голема посветеност го продолжуваат делото на Коста Хаджиантоновски и ви благодарам на сите вас кои во следните денови преку колоритност и уметност ја пренесувате убавината на Битола, творејќи во нашиот град. Нека е честит патрониот празник на детското ликовно студио Свети Кирил и Методи и многу успеси нека ги обележат овогодишните изданија. 42-то издание на светската детска ликовна изложба по конкурс Битола и 43-тото издание на светската детска ликовна колонија Мал битолски Монмартр. Имајте убав престој во Битола и многу креативна работа, рече градоначалникот Коњановски во своето обраќање пред присутните.
Македонија. Чисто гротко, кај све е млачиш. Дал ти расипан, дал ти разбојот расипан и ти се нишките скинати и тие брдото скршено. Маркетинг, сонце од твоите руси коси. Покрај веќе познатите тулумби, баклави и разни други сладкарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586 739 6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специјалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Звезди се кријат. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800 275 9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг.
облизнало, половина облизнало. Жена ти се домакине породила, жена ти се домакине породила, породила машко дете, породила машко дете. Домакине, дене се јаде и пие, домакине, дене се јаде и пие, дене се свадба прави, дене се свадба прави. Ако спиеш, домакине, разбуди се. Ако пиеш, домакине, развесели се. Ако пиеш, развесели се. Ако пиеш, развесели се. Почитувани, дојдовме до самиот крај на емисијата Македонски глас на Македонското црквено радио. А на самиот крај, во катчето за најмладите, приказната за волкот и еленот. Ви посакувам пријатен ден. Се шетал еленот по шумата и одеднаш слуша жално завивање. Тргнал тој кон местото од каде доаѓал гласот. Гледа, ветерот оборил една голема елка, а елката пак паднала врз волкот. Лежи волкот целиот сплескан под елката и никако не може да излезе од под неа. Ами, само стенка. Замавнал еленот со рогатата глава, па прашал. Како ти се случило ова? Ох, не прашувај ме, миличок, не гледаш дека душа испуштам? Подобро со роговите, елкава истурка е од мене. Со задоволство би го сторил тоа, но елката е голема, нема да можам да ја дигнам. Се посумневал еленот. Барем обиди се, замолил волкот. Во ред, можам да пробам. Се согласил еленот и почнал да ја турка елката со роговите. Ги собрал сите своји сили, па турнал и, како за чудо, дрвото се потргнало. Навистина малку се потргнало, но тоа било доволно за волкот да излезе од замката. Ама сум силен, се израдувал еленот. Волкот се стресол, станал на нозе и почнал да гледа да не си го оштетил крзното некаде. Но не, се си било на свое место. Тогаш на волкот му текнало за еленот. Се стрчал кон него и му свикал. Стој, каде одиш? Каде? Прашал еленот. Унаму каде што тргнав. Да не си мртнал, свикал волкот. Треба да те изедам. Елените од секогаш ми биле плен.
Ајде де, а зарем не те спасив од смрт? Прашал еленот. Тоа нема никаква врска, одговорил волкот. Нели ти е срам? Зошто да ми е срам? Ке ти ја одерам кожата и крај на муабетот. Еленот не се согласил со волкот и тие уште долго време спореле. Спореле, но не дошле до заеднички заклучок. Тогаш еленот предложил: ајде некој нека ни пресуди па да видиме кој има право. Волкот се израдувал. Во ред, се согласува. Потоа волкот си помислил: па можам еленот да го изедам, а судијата ќе ми дојде како прилог. Цел ден тие барале судија и го нашле дури вечерта. Тоа бил стариот мечок. Тој одел во селото кај пчеларниците за да најде мед за својата мечка. Тој ги изслушал еленот и волкот, а потоа ја ставил раката на устата и се замислил. Но ништо не можел да смисли. Не знам што да правам со вас, им рекол тој. Треба да одиме и да видиме каде се случило сето тоа. Волкот и еленот го однеле мечокот кај елката. Ја обиколил мечокот елката и повторно се замислил, а потоа рекол: ајде Елену, потурни ја елката со роговите. Не ми се верува дека си можел да ја подигнеш. И тоа како можам? Се навредил еленот и го поткренал дрвото со роговите. А мечокот вели: ајде волку, легни повторно под елката. Не ми се верува дека можело низ толку мал простор да се провлечеш. И тоа како можам? Се налутил волкот и за момент се нашол под кренатата елка. Тогаш мечокот рекол: ајде Елену, сега врати го дрвото на местото на кое било. Еленот ја пуштил елката и кога волкот повторно се нашол во замка. Како што се нашол во неа, така и останал. Кој уште еднаш би му помогнал на таков предавник? Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.